Единичкиот одред Ластовица од Кочани со засилено темпо ја реализираше својата зацртана агенда. Пред неколку дена заврши летниот извиднички камп во Охрид, кој претставуваше главна активност за сите извидници во државата. Кампот се одржа во периодот од 18 до 24 јули во извидничкиот центар во Охрид, а во него учествуваа околу 200 извидници од Скопје, Куманово, Штип, Прилеп, Кавадарци и останатите градови во државата, а имаше и претставници на извидниците од Франција и Белгија. Кочанската извидничка екипа присуствуваше на кампот со 26 членови, од кои 22 извидници, еден водич и три старешини. Кампот беше тематски осмислен како патување низ сите континенти, па така секој ден извидниците имаа активности карактеристични за некој континент. Исто така, во четвртокот на 21 јули во Античкиот театар во Охрид извидниците дадоа и свечен извиднички завет. Од меѓународните активности, извидничкиот одред Ластовица ги издвојува проектот со песна против корона, организиран од извидничкиот одред Свети Сава од Белград, на кој кочанските извидници беа единствени претставници од Македонија. Извидниците беа и организатори на проектот Пешачењето е здравје, кој се организираше во соработка со општина Кочани. Во наредниот период се планира дводневен камп на Осаговските планини, како и неколку еколошки акции.